20 godini vika život, 50 tvorešto. Kako je čustvoto? Čustvoto je, se osjećam veke poleka star. Со тој бурен живот што јас го имав насекаде, од Македонија до Словенија, па во странство и натаму, горе-доле, мислам дека се умори веќе. Арно, ама добро е. 70 ке тераме до 80. И повеќе. Така. Што имаат можност да струмичката публика на редниве денови да види? Ова сега што е поставката таква, тоа е остаток во ателјето. Се друго што сум работел лево, десно, големи формати, јас работев многу циклуси, во текстот што ја напишам во каталогот се знае што е како е. Тоа што е останало во ателјето, сега едноставно го собрав, да го поставам, али пак има некој ред од сите периоди кога сум бил, што сум бил, а иначе моето е корењето. Јас ги работам ни веќе 40 години, 6-7 циклуси, големи формати, јас да можам сега од Словенија, од Швајцарија да носам формати овде. Ова што е во ателјето, тоа е овде. И фино едноставно изложба собери, тоа така се вика, собери од таму на таму и постави. Така. А како оценувате еве 50 години, тоа е половина век активно вклученост во ликовното творештво во Македонија. А расте ли се, развива ли, затајува ли? Каква е? Па видите, сега има една млада генерација која едноставно си крчи свој пат. Ние сме тие постарите што се вика, после модерна, после сме ние мојата генерација, кој имаше некој, не да речам, статични поставки, него пак беше се живо, изложби лево, десно, горе, доле, али сега, кога што гледам младиве, толку се агресивни во своите излагања со тие инсталации, ова, она, горе, доле, што мене лично инсталација не ми смета, а не можам да ја прифатам. А иначе, јас сум старокупитен сликар, класичен, мене тоа ме занима, али младите, секој им чест.